Основци од штипските училишта денес демонстрираа колку ги знаат сообраќајните правила. Од таму, помеѓу овие, тука, таму осмица, по даската и пат тука пред таа даска да застанеме да не ја удриме. Полицијата од нив бараше теоретски, но и практични знаења. Натпреварот се состои во два дела. Прв дел, текстуален дел, решавање на тестови со познавање сообраќајните правила и прописи, и втор дел, вешто возење, кое ќе се одвива на полигонот и каде што ќе бидат оценети најдобрите ученици. Дали прашањата беа тешки? Ова не е тешко затоа што треба да ги научи. Тежината на тестовите е индивидуална, но значењето на познавањето на сообраќајните правила е општо за сите. Многу е важно да ги научиме овие правила, бидејќи ќе ни користат за нас во сообраќајот. Па да, ова е важно затоа што потоа ќе ни служат во животот. И ни се потребни за во сообраќајот. Контролата на сообраќајната култура и знаења почна денес, а ќе продолжи во наредните денови. Веднаш следната недела започнуваат други активности со кои што се опфанати помалата популација од нашите граѓани, односно дечињата од градинките, каде што ќе имаме повеќе едукативни активности и предавања заедно со Републичкиот совет, односно со полицијата и сообраќајната полиција од нашиот град. Денешните натпреварувања беа дел од детскиот семафор, а најдобрите ќе го претставуваат Штип на регионалниот натпревар.